Читување. Лажни се зборовите на СДСМ и ДУИ за борба со корупцијата. Се додека избираат суди и обвинители и први луѓе на институциите по партиски клуч. Ковачевски продолжи со праксата на трас-трас судството кој исклучиво служи за гонење на неистомисленици. Македонија нема напредок. Напротив, назадува со корупцијата и со криминалот и тоа го констатираат сите и дома и меѓународните пријатели. Малку им беше меѓународниот срам со изборот на првиот обвинител, сега инсталираа и партиски член, член на партиската комисија на СДСМ, да го води судскиот совет. Партизацијата не застанува. Весна Дамева како член на СДС и член на партиската комисија на СДС, од стручна соработничка, без искуство и без судење, ја направија член на судски совет, а сега и негов председател. Срамно и девастирачки се продолжува со партизација на судско-обвинителскиот систем, а имаат и причина за тоа. СДС кој е заглавено во криминал и корупција, која што секојдневно ја тресат коруптивни скандали, тешки милиони евра, сега мислат дека тоа е единственото кој што ги спаси, ќе ги спаси. Почитувани, Македонија тоне во кризи, сиромаштија и мизерија. Причина за тоа е и криминалот, и корупцијата на власта предводена од СДС и ДУИ. А Ковачевски мисли само на едно. Како не казнето да се спаси од правдата? Јавно од оваа говорница ќе го повикам министерот за правда Тупанчевски, како професор, да се изјасни дали се согласува со тоа поранешен стручен соработник и член на СДС да оценува и именува и разрешува суди. Исто така, ја повикувам и Државната комисија за спречување на корупција да испита дали Весна Дамева, како член на партиската комисија на СДС, смее да биде председател на оваа институција. Почитувани, бараме веднаш избори, затоа што само нова власт може да ја спаси Македонија од мизерија и од понатомошни меѓународни понижувања. Ви благодарам.